За нас сите, јас сум Давид и денеска ќе пробаме да ги внесеме сите дршкови што го сочинуваат сат. Така, овој челендж ќе биде малку потежок, па мислам дека треба да почнеме веднаш. И може да започнеме со американските држави. Прва, Дивиот запад, мораме да почнеме со Дивиот запад. Тексас, Калифорнија, Невада, Јута, Нју Мексико, Аризона. Точен одговор. Идеме нагоре, спрема северот. Ова е Орегон, ова е Вашингтон, државата Вашингтон. Точен одговор. Ова е Ајова, тука негде беше, сепак не било баш тука, добре. Ајова, имаше уште едно, добро, е Вајоминг тука. Точен одговор. Небраска. Точен одговор, ова горе беше Монтана. Точен одговор. Мисисипи. Точен одговор. Идеме доле, југоисток, земјата на сонцето, Флорида. Точен одговор. Да не ги заборавиме Хаваите и Алјаската, двете држави во САД што се надвор од САД. И може да продолжиме. Кентаки, Канзас, Масачусетс. Точен одговор. Нју Йорк, да не го заборавиме. Голем поздрав до NYC. Мејн, имаше една држава на крај на сега, точен одговор, тоа е Мејн. Сега да видиме овие тука што ни фалеа, сепак добро. Ајде со Џорџија, доле на Џорџија, Тенеси да не го заборавиме, Минесота, Индијана, Висконсин имаше држава, Колорадо, тие ги внесовме, имаше Норт Дакота и Норт Дакота и Саут Дакота. Исто имаше еден остров што се вика Роуд Ајленд, ваму, источно од Нју Йорк. Југоисточно од Нју Йорк му доаѓа, така. Роуд Ајленд, ево. 30 внесовме за 3 минути, имаме уште 2 минути и 10 секунди за други 20 држави. Дали ќе успееме, ќе видиме. Охајо, точен одговор. Охајо, овде горе е Мичиган, точен одговор. Ни остана Јужна Каролина и Северна Каролина. Каролина, добро е. Мериленд имаше една држава. Мериленд, ваму беа Нју Џерси и Нју Хемпшир. Точен одговор. И која држава? Небраска, дали ја внесовме Небраска, сме ја внесле. И останува уште 13 одговори. Охајо, Оклахома. Ево, Оклахома, Илинойс ни остана. Поздрав до Чикаго Булс. Илинойс и тука овие ни остана средни држави. Како се вика, овие Мисисипи, Мисури имаше една, Мисури, точен одговор, ево, Мисисипи, Мисисипи, Мисисипи. Сме го внесле, точен одговор, Алабама ни фали, така е, Аризона, ваму ја внесовме, Охајо, Ајова, Ајова сме внесле, Вајоминг, ево што свети горе. А Вајоминг сме погодиле, добро, значи 41 од 50, ни остануваат уште девет држави. Како се вика овие држави тука? Џорџија, дали ја внесовме? Џорџија е внесена, ми се чини. Џорџија е внесена, Тенеси е внесен, Конектикат, горе ни остана, така е, Конектикат. Точен одговор, Делавар, дали го внесовме Делавар? Точен одговор, уште седум ни останува за 37 секунди. Нју Мексико, Хавај, Вермонт имаше една мала држава, точен одговор. Вермонт, Вашингтон, кој на другите држави во Америка, во САД, Хавај и Ајова е внесена. Шест држави ни фалат за 18 секунди, нема да ги внесеме, да се обидеме. Оваа држава Небраска беше, Небраска внесовме. Толку мислам дека нема да ми текне повеќе. Вашингтон е внесен. Да, истече времето, значи 44 од 50 држави, сепак не е лошо, но уште шест држави останаа невнесени, не можеше никој да ги текне, па сега да видиме. Еве го скорот, 44 од 50, тоа е 88%, значи 88% од сите држави во САД сум ги одговорил точно. Арканзас ми фалело, Ајдахо, да, ова Ајдахо беше, како не ми текна. Значи Арканзас, Ајдахо, Луизијана, да, Луизијана беше ова доле, Арканзас сега, Пенсилванија сум ја промашил и Западна Вирџинија и Вирџинија. Е, за тие не ми се верува, значи Вирџинија и Западна Вирџинија како не ги внесов. Значи сега добро, мислам дека можам да бидам задоволен за 44 држави, тоа не е многу, не е малку, затоа што искрено мислам дека помалку ќе внесам, така мислам дека помалку ќе внесам, па 44 е поволен резултат за мене и мислам дека можеме да завршиме оваа епизода. Пријатно.